Комарците агресивни како никогаш, освен што ги има насекаде, тие годинава поради поплавите се појавиле и на места каде досега речиси и да ги немало. Ја живеам у зграда дека на пети спрат немаше, ама сега како што гледам и кај мене се појавуваат. Има ги многу. И тоа е, што да и правиме. Освен во населените места, комарците сѐ повеќе ги има и надвор од нив. Там на нивата дека има, многу има комарци. Там има комарци. Синоќа беше, ќе ни испојаде. Но покрај тоа што се непријатни, комарците се инсекти кои можат да предизвикаат и сериозни здравствени проблеми. Иритација на кожата, црвенило, чешење, па ако може да дојде до секундарна инфекција на тоа место и да настане поголема инфекција. Комарците пренесуваат едно заболување тешко. Знаеме сите дека пренесуваат маларијата. Кога би имало еден или два случаја, а ги имаме комарците, тогаш ќе дојде до пренесување на тоа заболување. За ова да не се случи, локалните самоуправи неколку години наназад вршат дезинсекција со цел уништување на опасните инсекти. Четврто такво прскање ќе спроведе во четврток и Штип. Запрашувањето ќе се врши во периодот од 12 часот пополноќ до 5 часот наутро со апаратура за ладно запрашување. Со дезинсекцијата ќе бидат опфатени зелените површини во општина Штип, подрачјата по течението на реките Брегалница и Отиња, застојните води и подрачјата околу каналиниот систем на територијата на општината, секако тука се и урбаните населби и локалитети. Но за со комарците да не настрадаат и пчелите, се апелира до сите пчелари од Штипскиот регион на време да ги заштитат своите пчелни семејства.